Во Средното општинско училиште Љупчо Сантов во текот на вчерашниот ден се одржа работна средба на која присуствуваа професори по предметот математика. Работната средба е во рамките на активностите поврзани со ПИСА 2018 во организација на Државниот испитен центар и поддршка од Бирото за развој на образованието. За одржаната обука зборуваше директорот на Средното општинско училиште Љупчо Сантов, Миле Левков. Во рамките на активностите од ПИСА 2018 во организација на Државен испитен центар и Биро за развој на образованието во текот на месец јануари беа организирани, се организираат работни средби со наставниците. Во нашето училиште имаше една таква работна средба со наставниците кои што предаваат по предметот математика. Па, меѓународното тестирање ПИСА е едно од најчесто користените алатки во светски рамки за мерење и оценување на практично применливото знаење на учениците во образовниот систем во матичната земја. Наставниците работат за усогласување и унапредување на знаењето, со што ќе дојдеме, нели, до подобри резултати на ова тестирање. Работните средби се непосредно поврзани со средбите кои се одржаа во месец ноември претходната година, а во кои учествуваа наставници чии предмети се опфатени со меѓународната студија ПИСА, математика, македонски јазик, како и предметите од природните науки, физика, хемија и биологија.